Дела работени на третата меѓународна културна манифестација Арт варијации Стари поток 2018 беа изложени во просториите на библиотеката Искра во Кочани. На ликовната колонија учествуваа уметници од Србија, Бугарија и Македонија, а во рамките на активностите беше промовирано и творештвото на авторката Наташа Радосавлевиќ Нара од Србија, која оствари средба со ученици од кочанските училишта. Изложбата и колонијата е во организација на Сдруженијето за култура, наука и општествени дејности Стари поток од Кочани. На оваа манифестација учество зедоа сликари од Бугарија, Србија и Македонија, при што се одвиваше колонијата, додека на самата манифестација се одржа и книжевен портрет на Наташа Радосавлевиќ Нара од Србија, која исто така го посети и Средното општинско училиште Љупчо Сантов, каде имаше средба со учениците од истото училиште. Вечерва сме овде да ги изложиме делата кои што беа создадени на оваа манифестација. И за наша среќа, при самото отворање, гостини се Мики Трендафиловски и Наташа Радосавлевиќ Нара, кои што им се обратија на присутните на самата изложба. Изложбата ќе биде отворена почнувајќи од денес 2 недели и сите љубители на ликовната уметност можат да дојдат и да ја посетат истата. Бидејќи ние како здружение самите не можеме да успееме да реализираме една ваква манифестација, имавме голема поддршка од сите оние наши пријатели кои што ни излегува во пресрет и ние како знак на благодарност доделивме и благодарници на правните лица, на медиумите кои што се наши верни следачи и на физички лица кои што ја поддржаа самата манифестација. На изложбата освен стоименува зборуваа и двајцата уметници учесници на колонијата Мики Трендафиловски од Македонија и Наташа Радосавлевиќ Нара од Србија. Стоименова упати благодарност до општина Кочани која што ја отстапи просторијата во библиотеката за одржување на колонијата. Ова е трет пат на организирање на меѓународната манифестација, а организаторите најавуваат истата да продолжи во иднина. Проектот делумно е финансиран од програмата на општина Кочани за поддршка на проекти од културата.